Не сме тука ние дојдени да ги жалиме обвинетите, ни дали се многу на судење или малку. Тие се обвинети и ќе бидат во суд, нормално, секој ден, како што е ред и како што ќе закаже судот, и ние мораме тука тоа да го слушаме и да го почитуваме судот. Што се однесува до незаконско прибавените разговори, апсолутно не е точно што сака да каже одбраната дека им е повредено правото на одбрана и сака да ја дефокусира денешнава расправа во тоа насока. Сметам дека тоа е исто така искористување на момент кој не е место тука да се разговара, не е ни прилика, затоа што и точно во самиот извештај стои дека точно е тоа дека не се дадени разговорите заради заштита на приватноста, а тие технички советници кои ви се ангажирани можат сите да се насочат во предметот Таргет Тврдина, каде што ќе се презентира и вештачење за тоа кој, како и на кој начин прислушкувал Република Македонија, од каде се тие разговори и зошто се тие доставени до Специјалното јавно обвинителство. Не можете да оспорувате нешто што е кристално јасно и за врз основа на кој постои и договор и се донесе и закон и ние постапуваме по тие предмети и по тие разговори. Ние сме сериозна институција, а тоа што сметате вие дека ви е нарушена одбраната, воопшто не држи вода и не му е местото тука за образлагање. До каде е истрагата за предметот Империја? Дали досега е утврдено колкава е штетата на буџетот? Дали сѐ уште се сослушуваат сведоци, во смисла дали се собираат докази, затоа што според дел од нашите информации, дел од сведоците се враќаат назад? Дали воопшто работи СЈО на случајот во изминатиот период? Благодарам. На ова прашање ќе ви одговориме писмено. Обратете се до нашата служба за односи со јавноста.